10 кривични дела од областа на организираниот криминал регистрирала полицијата минатата година во Тетовско-Гостиварскиот регион, или шест помалку од 2011-тата. Против 12 лица вклучени во овие недела поднесени се шест кривични пријави. Во седум случаи се работи за фалсификување пари, а три се изнуда, противзаконито посредување и примање поткуп. Од фалсификуваните пари, пронајдени и пријавени лани, најбројни биле американските долари, и тоа четири банкноти од по 100 долари, како и две банкноти од по 100 евра. Поединци се обиделе да подметнат и фалсификувани банкноти од 50 и 500 евра, па дури и од 50 денари. Банкнотите биле со различен, а дел од нив и со многу лош квалитет. Најчесто, сопствениците на фалсификуваните банкноти ги бирале бензинските пумпи, менувачниците, бутиците, продавниците и тезгите на пазар за размена, односно плаќање. Од секторот за внатрешни работи Тетово посочуваат дека, за разлика од пред неколку години, лани и годината пред тоа значително намален е бројот на случаите со пуштање во промет на фалсификувани банкноти и особено на оние со поголема сума. Сепак, од полицијата апелираат на поголема внимателност на граѓаните, продавачите, вработените во менувачниците при размена на банкнотите.